Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Јас сум свесен дека треба да се помогне некако на регионалните локалните телевизии, радија и печатени медиуми, но ова не е начин, бидејќи вака кога имаме без редија, на еден начин пари добиат тој што е близок со градоначалникот и со директорот на комуналното предпријатие или со одредена политичка партија, и тоа не го добива бидејќи креира квалитетен контент во интерес на јавноста, туку само дека има тесни пријателски или бизнис или партиски релации. Тоа не е дозволиво за едно демократско општество и затоа јас не велам дека треба да се укине во целост и да нема ништо како поддршка. Тука може да се разговара за поддршка која што ќе биде претсе нефинансиска преку одредени инвестиционални околности, да речеме преку намалување на конкретни даноци, може би укинување на некои такси и давачки, може би и креирање на одреден фонд за конкретна содржина медиумска, но не и субвенционирање на медиумите со цел тие да екзистират и да постојат. Затоа што на крајот на денот, ако половина од буџетот на една регионална телевизија се плаќа од страна на општината, комуналното предпријатие и од страна на партиите кога имаме изборен процес, тогаш се поставува прашањето дали е таа телевизија приватна или е државна или општинска или е партиска или се од тоа. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.